Станува збор за трка на 5 километри во рамки на Светскиот ден на да ја заштитиме планетата Земја. Трката е во должина од 5 километри, како што кажав. Кругот се трча во два круга по 2,5 километри. Имаме околу стотина натпреварувачи пријавено. Од повеќе градови од Македонија, имаме од Прилеп, Велес, Скопје, Струмица и така натаму. Целта да се порача младите да спортуваат, да ја сакаат атлетиката и да ја заштитиме планетата Земја. Оваа манифестација во нашиот град се одвива по седми пат, но прв пат оваа година со оваква атлетска трка ноќна на 5 километри. Оваа трка за прв пат во рамките на овој настан, да ја заштитиме планетата Земја, прв пат се организира ваква трка атлетска. А инаку овој настан, како да ја заштитиме планетата Земја, се организира повеќе пати. Пријавен сум од атлетскиот клуб АК Стевановски од Прилеп. Целта на овој натпревар е да ја спасиме планетата Земја, односно да го спречиме глобалното затоплување. Помалку да користиме автомобилите, едноставно да се користи јавниот автобуски градски превоз, да одиме пешки и да возиме велосипед, најнормално. Ние треба да заштитуваме, да одиме повеќе пешки отколку со автомобили, со автобуси, превози и други превозни сметки. Најмногу треба да се оди со точак или пешки. Да ја заштитиме нашата планета и да се грижиме за нејзиниот опстанок, бидејќи таа ни е единственото место на кое што ние можеме да опстанеме како човечки, жив, единствен, свесен род на оваа планета. Па еве да ја поддржиме иницијативава што е на планета „Вклучи се во акција и исклучи ги светлата“. Еве, како за прв пат, мислам дека и во Македонија се одржува оваа иницијатива, па решивме еве да ја поддржиме. Па за крајно време да се заштити планетата, треба да не се сечат дрвата, значи колку што може повеќе да се засадуваат, да не се уништуваат планините, да се сакаат, да се чуваат, да се сака животната средина. Рака е за сите да бидат паметни, да ја штитат планетата Земја, оти само таа ни остана.